Од 5 до 19 април во населбата Дузла ќе се одржи турнир во мал фудбал Света недела. Пријавувањето трае до крајот на оваа недела, а цената за учеството на турнирот е 1000 денари. Заинтересираните екипи може да се пријават на следниве броеви: 078 960 336 и 071 257 842. Турнирот во мал фудбал Света недела ќе се одржи втора година поред.